Почитувани гледачи, добар ден, поздрав од спортската сала во Куманово, каде за неколку моменти треба да започне на преорот од втората футсал лига, односно така наречениот плейоф, каде што екипата на Биџо на домашен терен ќе го пречека тимот на Кратово. На почетокот на овој направи вообичаено составите на двете екипи за гостинскиот тим од Кратово. Денеска во Куманово ќе настапуваат со број 12 Зоран Екимовски, број 2 Бобан Начковски, број 5 Никола Јовановски, број 7 Коран Арсовски, број 8 Александар Стојановски, број 6 Дарко Мирков, број 9 Драган Стефанов и со број 14 Мартин Трајчевски. Капитен на екипата е Стојановски Александар, кој е воедно и тренер на екипата. За домашниот тим денеска нема да настапат двајца стандардни фудбалери поради повреда, и тоа Владислав Илич и капитенот Александар Наквески. Затоа пак на денешниот направ во спортската сала за Биџо ќе настапуваат со број 1 Иван Стојановски, број 6 Кристијан Златковски, број 7 Никола Петковски, број 8 Драган Ѓорѓевски, број 15 Валерий Ѓорѓиевски, број 5 Давид Спасовски, број 10 Александар Марковски, број 14 Александра Бојковски и со број 16 повратникот во екипата Марто Живич, кој по повреда се враќа во тимот на Биџо. Тренер на екипата на домашниот тим вообичаено е Ивица Додевски, неговиот помошник Зоран Ивановски. Судијска тројка на денешниот напревар, односно судијска двојка, на денешниот напревар е Марија Младеновски и Никола Костенчев, двајцата од Скопје, додека делегат на овој напревар е Зоран Ристовски од Велес. Се е спремно за почетокот на овој напревар, се чека знакот на судиите. Инаку напреварот во самиот старт достигна некаде околу 5 минути и еве го почетокот на напреварот. Прв напад за екипата од Кратово. Со број 5 тоа е Јовановски. Стојановски. Начковски. И ово беше можете слаб удар на Горан Арсовски. Прв напад за Биџо на овој напревар. Кристијан Златковски, Давид Спасовски, Драган Ѓорѓевски и Никола Петковски. Тоа е тимот на домашниот тим кој го започна овој напревар. Не успеа Златковски. Спасовски пласира и еве правата шанса за Биџо. Меѓутоа одлична реакција на голманот Зоран Јакимовски. Арсовски. Назад кон Јовановски. Спасовски добро интервенираше, па Кристијан Златковски. На почетокот на напреварот иницијатива на домашниот тим, кој од првиот судијски свиреш тргна агресивно кон головот на Кратово. Обид на Ѓорѓевски. Арсовски. Добро мислеше, меѓутоа одлична интервенција на Петковски. Еве сега добра ситуација и фантастична интервенција на Зоран Јакимовски. Ова веќе е втора шанса за голгетерот на Куманово Кристијан Златковски. Доби незгоден удар во стомакот голманот на Кратово, меѓутоа се ќе биде во ред, ќе го продолжи на преворот. Златковски.
Спасовски. Можда за противнапад на Кратово Арсовски. Во последен момент одлична интервенција на Драган Ѓорѓевски. Уште еднаш Арсовски. За сега некако најекспониран фудбалер во екипата на Кратово. Враќа назад Јовановски. Стојановски. Арсовски. Добра му беше идејата, меѓутоа не стигнала топка до Начковски. Контранапад на Биџо. Ѓорѓевски. Спасовски. Златковски. Има силен удар, меѓутоа овој пат не беше прецизен. Ова е веќе трет обид на Златковски да постигне гол. Помина 3 минути од првото полувреме и натаму во спортската сала во Куманово Биџо Кратово 0:0. Изворен удар со број 8 Стојановски, овој пат добра интервенција на Иван Стојановски од Биџо. Спасовски. Имаше тука еден мал прекршок. Ова е на некој начин добра позиција за капитенот Стојановски. Арсовски и уште еднаш добра интервенција на Иван Стојановски. Петковски. Сега на преворот добива на брзина, на интензитет. Двете екипи се растрча на теренот. А домашниот тим да видиме дали ќе искористи ова убава шанса. Промашува над голот бие Драган Ѓорѓевски. Петковски. Ново удар. Начковски. Арсовски. Стојановски. Јовановски. Па уште еднаш Стојановски. Домашниот тренер Ивица Додевски бара да се игра агресивно, максимално, да се притисне гостинската екипа и неговото инсистирање е што побрзо да се постигне гол. Уште во самиот почеток на овој напревар. 5 минути помине во првото полувреме. Биџо Кратово 0:0. И еве го првиот гол, 1:0, изворена комбинација. Гол на Драган Ѓорѓевски, 5 минута, Биџо победува со 1:0. Би рекол гол во вистински момент за домашниот тим. Сега на потек се фудбалерите од Кратово. А гледам таму на клупата кај домашниот тим се загрева дури тројца фудбалери
кои ќе влезат наскоро во игра, тоа е со број 15 Валери Ѓорѓиевски, со број 14 Александра Бојковски и со број 10 младиот Александар Марковски. Ево сега одлична шанса за Кратово и за чекор задосни таму капитенот Стојановски. Ѓорѓевски. Давид Спасовски. Златковски комбинира со Спасовски. Петковски. Одлично упатена топка, меѓутоа замалку беше краток Драган Ѓорѓевски. И ова е сепак пресилна упатена топка кон Кристијан Златковски, голгетерот на екипата на Биџо, а воедно е голгетер и на втората лига, извореден фудбалер. Спасовски. Добра интервенција на Стојановски, Паначковски и прекашок. Валери Ѓорѓиевски, Спасовски, Бојковски, предлог фор, топка за Зоран Јакимовски. Нов обид на Кратово да организираат напад, иако во последните 2 до 3 минути тоа не им баш оди баш најдобро. Домаќините играат максимално пресинг преку целиот терен. Стојановски, Начковски. Стојановски. И на крајот грешат гостите. Во секој случај, овој пресинг на домашниот тим дава резултати. Гостите, како што реков, не може да организираат напад, прават грешки во додавањето. Помина 8 минути од првото полувреме. Биџо води со 1-0 против Кратово со голот на Драган Ѓорѓевски во 5-та минута. Еве сега ситуација е 3-2 за домашниот тим. Валери Ѓорѓевски во последен момент одлична интервенција на Горан Арцовски. Премногу чекаше таму со изведувањето Валери Ѓорѓиевски, топка за Кратово. Петковски. Ѓорѓиевски.
Бојковски, добро решение. Ѓоргиевски, еве ситуација да видиме и гол. 2:0 изворена комбинација. На ефектен начин ја завршува Никола Петковски. Поглед кон семафорот, 9-та минута, Биџо води со 2:0. Шанса за Кратово да врати, да видиме и гол 2:1. Изворена комбинација. Еве, почна да паѓаат голови на овој напредок, што секако е добро. Стреляец на голот за Кратово е Бобан Начковски. Во секој случај напреворот стана доста интересен, двете екипи се отворија, играат нападачки без калкулации и еве досега видовме 3 гола. Со број 9 во игра во екипата на Кратово е Драган Стефанов. Измена во домашниот тим излегува Никола Петковски, се враќа Кристијан Златковски. Ѓорѓиевски. Нова измена во Биџо излегува Ѓорѓиевски, на негово место Драган Ѓорѓевски. Бојковски, изворена топка. Убава асистенција, да видиме Златковски, трае нападот и бие над голот. Одличен напад на домашниот тим. Бојковски. Начковски. И натаму Начковски. Нова шанса за Кратово и автогол 2:2. Автогол на Алесандра Марковски и еве екипата на Кратово за неполни 2 минути се враќа во овој напревар и израмнува на 2:2. И сега за домашниот тим, се од почеток има убаво водство од 2:0, меѓутоа го прокоцка за 2 минути. Се лути домашниот тренер Ивица Додевски со право. Малку неодговорна игра на домашниот тим. Се опуштија после онаа водство од 2:0 и поради тие причини беа казнети со двата гола за 2 минути. 12-та минута започнува Биџо Кратово за сега 2:2. Стојановски, еве нова шанса за гостинскиот тим, нема прекршок, играта продолжува. Домашниот тим има играч повеќе. Меѓутоа не успее да го искористи тоа. Споро се враќаше таму во одбраната фудбалерот со број 9, а сега почетничка грешка на Алесандра Марковски.
Ке подставам уште еднаш во домашниот тим. Многу недостасуваат 20 важни играчи на екипата на Биџо. Александар Накиовски, Владислав Илич, кој поради повреда не се во можност да настапа на денешниот напревар. Серија измени прави домашниот тим, се обидува да го пронајде најдобриот состав. Сега играта ја напушта Марковски. На негово место се враќа Никола Петковски. Ѓорѓевски. Начковски. Спасовски. Петковски. Еве шанса. Ѓорѓевски и бие покрај голот. Останува 2:2. Ѓорѓевски одлично пресече. Штета пропадна и оваа шанса за домашниот тим и еве сега Златковски победува. Петковски, фантастична интервенција на Зоран Јакимовски. И уште еднаш Златковски над голот. Арсовски. Нова шанса да видиме и гол. 3:2. Каков интересен напревар. Пресврт прави Кратово. Арсовски 13-та минута. Домашниот тим ќе подставам уште еднаш, имаше водство од 2:0, а сега Кратово за 4 минути нешто повеќе постигнува 3 гола и води со 3:2. Нова контра на гостинскиот тим, меѓутоа добра интервенција на Петковски. Ѓорѓевски, Петковски. Сега на потек е домашниот тим кој ќе мора подитно да постигне гол, да се врати во овој напревар. Подсетуваме уште еднаш дека императив денеска за домашниот тим е победа и само победа, бидејќи на тој начин остануваат во битка за врвот на табелата, но за тоа нешто подоцна. Да видиме сега Ѓорѓевски, напад на Биџо, лошо проигрување од Петковски. Живич. Начковски, меѓутоа изворена интервенција на Валери Ѓорѓиевски. Покажува екипата на Кратово денеска дека е незгоден состав и ќе имаат мака домаќините да колку сакаат денеска да забележат победа. До крајот на првиот дел, уште 5 минути. Петковски. Живич. Ѓорѓевски. Петковски, Ѓорѓевски. Добро беше изблокиран, а расчистува Начковски. Нов напад на Биџо.
Ѓорѓиевски. Преспора топка кон Марто Живич. Ѓорѓевски. Петковски. Ѓорѓевски. Недоразбирање со Живич. Изменен во домашниот тим. Излегува Ѓорѓевски, на негово место Давид Спасовски. Петковски, Живич, Спасовски и уште еднош лошо додавање. Без потреба прекашок врз Горан Арсовски. Излегува Валери Ѓорѓиевски, на негово место Александар Бојковски. Постојано врши домашниот тренер, би рекол хокејарски измени. За сега не успева да го пронајде оној тим кој ќе го скрши отпорот на екипата од Кратово. Многу непрецизен удар на Горан Арсовски. Живич и во последен момент добра интервенција на Горан Арсовски, а на повреда се жали Марто Живич. Мислам дека секи биде во ред со него и ќе го продолжи на преворот. Имаше да е мал незгоден пат при приемат на оваа топка. Ова сезона нема среќа со повредите. Живич постојано беше отсутен од терените. Бојковски право во рацете на голманот Јовановски. Нова шанса и 4:2. Извореден контранапад и го завршува Начковски. Шеснаесета минута и веќе ова е сериозна предност за екипата на Кратово. 4:2. Златковски, Петковски, лош прием на Бојковски. Петковски. И многу рутинирано ја пропушти оваа топка Александра Бојковски, а гол постигнува Никола Петковски. Во секој случај е супер интересен напревар и она што е најважно е ефикасен, има доста голови, барем во овие први 17 минути. Видовме 7 гола, па можем да кажем дека ова е еден од најефикасните напревари во салата во Куманово, барем во овие 17-18 минути од првото полувреме. Спасовски, Бојковски, па Петковски.
Многу се опасни овие контранапади на екипата на Кратово, доста се брзи гостинските фудбалери и до сега максимално ги искористија своите шанси. Златковски. Спасовски. Контранапад на Кратово, меѓутоа добра блокада на Бојковски. 2 минути до крајот на првото полувреме. Бојковски. Златковски. Па Петковски, топка во широчина кон Спасовски. Бојковски. Златковски за малку не успеа. Бојковски. Прекашок врз Драган Стефанов. А ќе ја испроба својата левица Стојановски. Златковски. Бојковски. Дали ќе има корнер? Да, топка за Биджо. Излегува Бојковски, се враќа во игра Марто Живич. Живич, добра интервенција уште еднаш на Зоран Јакимовски, голманот на Кратово, еден од подобрите поединци во првиот дел. Живич. И натаму Живич еве шанса и 4:4. Деветнаесета минута и 21 секунда, 4:4. Подсетувам уште еднаш, Биджо водеше со 2:0, па гостите со 4:2, а еве сега 4:4. Начковски, Арцовски, Петковски. И во овој момент е крај на првото полувреме. Супер интересен напревар помеѓу екипите на Биджо и Кратово. Видовме 8 гола во првото полувреме. Да се надеваме дека ќе биде ефикасно и во вториот дел. Почитувани гледачи, во обичајната пауза од 10 минути, па ќе се слушнеме на почетокот на второто полувреме. Почитувани гледачи, почеток на второто полувреме од напреварот помеѓу екипите на Биджо и Кратово. Подсетувам уште еднаш, во првите 20 минути видовме мощен, интересен и ефикасен напревар, 8 голови на двете страни. Ќе подсетам уште еднаш, значи екипата на Биджо успеа да победи со 2:0, па гостите од Кратово направија пресврат, победила со 4:2, а домашниот тим во финишот успеа да постигне уште 2 гола и на полувремето се замина со 4:4. Стрелци на головите за домашниот тим беа Ѓорѓевски,
Петковски на 2 пати и Кристијан Златковски. Овој напревар се играл од продолжението на првенството, односно така наречениот плейоф, каде што екипата на Биџа моментално се наоѓа на третото место. Прв на табелата е тимот на Цико со 43 бода, втора е екипата на Каменица. Еве сега извореден гол на Петковски, 22 минута од второто полувреме и домашниот тим победува со 5:4. Значи, прво екипата на Цико, втора тимот на Саса, а трета екипата на Биџо. Домашниот тим денеска мора да забележи победата, колку сака да остане во битка за врвот на табелата. Иако оваа екипа има огромни проблеми во играчкиот кадар, бидејќи ќе подстапам уште еднаш, двајца стандардни фудбалери не настапуваат денеска. И тоа капитенот Александар Накевски и Владислав Илич, кои поради повреда не може да играат. А од друга страна екипата има огромни финансиски проблеми, што се вели едва составува крај со крај, меѓутоа ети во такви околности екипата на Биџа постигнува одлични резултати и се уште има шанси во битката за пласман во прволигашката елита. Распоредот на домашниот тим до крајот на првенството е следниот. Во Куманово ќе треба да гостува екипата на Саса, а против екипата на Цико и против денешниот противник Ратово, Биџа ќе треба да гостува. Значи, домашниот тим го очекуваат тешки надпревари, пошто ќе се добие конечниот епилог на плейоф серијата, а ние се надеваме дека екипата на Биџо ќе се најде меѓу оние тимови кои ќе успеат да крајот да изборат пласман во прволигашката елита. Одлична интервенција на Никола Петковски, кој денеска прикажува уште една изворена партија. До сега постигна 3 од 5 вкупно голови за домашниот тим. Надпревар со многу пресврти. Златковски. Добра интервенција на Зоран Јовановски. На повреда се жали и натаму Горан Арсовски по оној старт. За сега не може да го продолжи на преворот. Може би се работи за некоја посериозна повреда. Стојановски. Судиска двојка на денешниот напревар е Маријан Младеновски и Никола Костенчев од Скопје, додека делегат на овој напревар ќе почнем уште еднаш Зоран Ристовски од Велес. За сега судиите одлично го водат овој напревар, се игра фер и коректно.
Главна карактеристика на досегашниот тек на преворот е тоа што двете екипи се надигруваат и играат моште ефикасно и допадливо за малобројната публика во спортската сала во Куманово. Па по моја проценка некаде околу 100 гледачи го следат овој дуел. Начковски, еве добра шанса за Кратово и во последен момент одлична интервенција на капитенот Иван Стојановски. Петковски. Имаше тука прекршок, добро го тоа забележа судијата Марија Младеновски. Златковски Живич. Добра комбинација. Начковски. Ѓорѓевски. Петковски. Начковски. Стојановски. Поšte наш Начковски. Златковски, ова е мощни груб прекршок. Сосема исправна одлука на судијата Марија Младеновски, жолт картон. За Никола Јовановски. Малку да се одмори Златковски на клупата, на негово место во игра Александар Марковски. Петковски. Жестоко реагира домашниот тренер Ивица Долевски и сосема е во право невнимание на домашните фудбалери. Стојановски. Петковски, Ѓорѓевски, Марковски. Пуштен наш Петковски, Ѓорѓевски. Сега пресинг игра фудбалерите на Кратово, не дозволуваат домашниот тим да организира акција. Добро покриваат преку целиот терен. Помина 6,5 минути. Идеална ситуација за Кристијан Златковски. Бојковски.
Стојановски, Ѓорѓевски, Златковски, поштен на Стојановски. Со број 6 Дарко Мирков, меѓутоа направи грешка. Бојковски, Ѓорѓевски и одново грешат домаќините. Сигурна интервенција, не е Стојановски. Бојковски. Овде што беше таму затворен од Јовановски и Кратово организира сега нов напад. Марковски, Ѓорѓевски, пресилно патена топка, не можеше да ја стигне. Сега се игра многу брзо, динамично. Можеше да се повреди во оваа ситуација Марковски, мислам дека секој биде во ред со него, ќе го продолжи на преорот. Ѓорѓевски, добра замисла, меѓутоа сепак пресилна топка за Валери Ѓорѓевски. Стојановски. Одлична блокада. Во секој случај, барем првиот впечаток од она што го видовме досега, екипата на Кратово се покажува како сериозен тим, играат одлично и домашниот тим денеска има навистина многу проблеми како да го скрши отпорот на овој жилов противник кој не се предава и натаму неизвестност околу конечниот победник на овој напревар. Биџо води со 5:4, меѓутоа до крајот има уште 11 минути. Измена во домашниот тим, излегува Ѓорѓевски, на негово место Давид Спасовски. Се чекува за наредниот напревар, кога екипата на Биџо ќе гостува во Стојаково против конкурентот Цико, во тимот да се врати барем еден од повредените фудбалери. Тоа би требало неверојатно да биде Владислав Илич. Но ќе видиме за следната недела дали екипата на Биџо ќе биде комплетна за овој најважен напревар во сезоната. Прекашок за екипата на Кратово. Зема залет Горан Арсовски. Петковски. За малку не успеа добро да ја прими оваа топка Златковски, некој беше многу опасно по голот на Кратово. Еве сега идеална ситуација и 5:5. Извореден контранапад
30 минута, 5:5, Биџо Кратово. Реков ви премалку дека домашниот тим ќе има големи маки да денеска забележи победа и барем тоа за сега се потврдува на теренот. Петковски, Златковски, Ѓорѓевски, Златковски, Петковски, комбинираат се сега домаќините и нормално мора да бара тайм-аут, тренерот Ивица Додевски. До крајот на напреворот, уште 9 минути, мора домашниот тим да даде се од себе денеска да забележи победа. Во секој случај, мощен ефикасен напревар. Биче победа со 1:0 со голот на Ѓорѓевски во 5-та минута, на 2:0 с големи Петковски во 9-та минута, па 2:1 Начковски 10-та минута, 2:2 Марковски автогол во 11-та минута, па 2:3 Арсовски, 2:4 Начковски, па потоа 3:4 Петковски и 4:4 Златковски. Така заврши првото полувреме. Во вториот дел домашниот тим победе со голот на Петковски, тоа беше негов трет гол во 22-та минута, а на 5:5 израмни Арсовски во 30-та минута. Значи 10 гола видовме, што навистина е изворена ефикасност, и да видиме сега дали тоа ќе биде пенал. Жолт картон за Драган Стефанов. Еве сега идеална позиција за домашниот тим, да видиме дали ќе успее да реализира Кристијан Златковски. Пречка, штета останува 5:5. Ова беше идеална шанса за домашниот тим да поведе. Златковски, фантастична интервенција уште еднаш на Зоран Јакимовски. Петковски, Живич и Петковски не успее да прифати оваа топка. Се лути сега клупата на домаќините, сметаа дека немало прекршок. Меѓутоа, судијата Никола Констечев покажува слободен удар за Кратово. Стојановски, меѓутоа многу непрецизно патена топка кон Начковски. Ѓорѓевски, Петковски, Живич. Прочитана беше ова негова намера. Нов напад на Биџо. Ѓорѓевски. Играње со рака и тоа треба да биде пенал. Апсолутно исправна одлука на
судијата Марија Младеновски. И ова е сега идеална ситуација за домашниот тим да поведе со 6:5. Петковски 6:5. 32 минута. Ова е четврти гол на Никола Петковски, па може би една од најдобрите партии на овој фудбалер во дресот на Биџо во оваа сезона. 4 гола од вкупно 6 за домашниот тим. Спасовски. Корнер за домашниот тим. Мислам дека нема причина сега домаќините премногу да брзат. Може малку да ја смират играта, што се вели да ја нагазат топката и да ја сочуваат оваа драгоцена предност до крајот на напреорот. Во налете беше опасна ситуација. Драган Стефанов по киксот на Златковски. Петковски, Златковски. Спасовски. Селоти Нацковски на своите соиграчи. Можеше да биде подобро упатена ова топка кон него. Златковски. Ѓорѓевски. Петковски. Пласирана топка на Златковски. Над голот. Нацковски. 34-та минута, значи уште 6 минути до крајот на напреворот, толку треба домашниот тим да издржи да ја сочува оваа драгоцена предност. Ѓорѓевски. Петковски. Златковски. И натаму Златковски. Каква шанса за Ѓорѓевски и уште еднаш одлична интервенција на Зоран Јакимовски. Најдобриот поединец во екипата на Кратово на денешниот напревар. Се ќе биде во ред со голманот Јакимовски и ќе може да го продолжи напреворот. За секој случај, тука и лекарот на денешниот напревар. Добро е, се е во ред за Јакимовски. Ѓорѓевски. Петковски. Петковски
И уште еднаш интервенција на Јакимовски. Ѓорѓевски, Златковски. Покрај десниот дирек. Останува 6:5. Арсовски ќе мора да може сега да бидат многу внимателни во финишот на напреворот, да не дозволат да примат одново гол. И тоа се случи. 6:6. Со број 5. Тоа е гол на Никола Јовановски. Триесет и пета минута. Шест према 6 на повреда сега се жали Кристијан Златковски. Некако домаќините, би рекол, играат помалку и неодговорно. Таман стекнат водство, многу лесно дозволуваат гостите од Кратово да се вратат во напреворот, да постигнат голови, да израмнат, па дури да поведат. Забележуваме големи падови во играта на домашниот тим на овој напревар. Живич. Нешто помалку од 5 минути до крајот. Биджо Кратово 6:6. Златковски. Ѓорѓевски. Петковски. Живич. Начковски, еве сега може да биде многу опасна ситуација. И имаше среќа домашниот тим. Одново Начковски. Јовановски. Петковски, меѓутоа нема никој напред. Мора да врати назад. Живич. Ѓорѓевски. Добро покриваат гостите од Кратово. Покажа и на овој напревар дека се одлично физички подготвени. Ѓорѓевски. Живич. Ѓорѓевски. Златковски. Петковски. Живич и што промашува сега Марто Живич, останува 6:6. Ова беше 100% шанса. До крајот на преворот уште 2 минути и 50 на секунди. Домашниот тим веќе нема што да чека. Мора да фрли се на една карта на нападот. Дали ќе успее, останува да видиме во овие последни моменти од напреворот.
Еве сега идеална ситуација да видиме. Меѓутоа, лошо преигрување. Арсовски и имаше среќа Биџо. Имаше голема среќа домашниот тим, можеше да биде 7:6 и на некој начин да беше завршен овој напревар негативно за домашниот тим, вака и натаму останува во игра екипата на Биџо. И повторно реагира домашниот тим, одnosno домашниот тренер, се извинувам, се лути на своите фудбалери, а има и причина. Денеска не играат на потребното ниво. Нова шанса за Кратово, станува 6:6. Опасни напади на гостинскиот тим во финишот на напреварот. Сега Бојковски. Јовановски, Начковски, Статива. Златковски. Тайм-аут бараат гостите. Се лути домашната клупа и сосем е во право. Не може да има тайм-аут, напреварот ќе продолжи. Една минута и 51 секунда до крајот на напреварот. Биџо Кратово 6:6, драматична завршница на овој напревар. Живич. Петковски. Одлична блокада на Стојановски. Живич. Петковски. Златковски. Живич. Петковски. Ова се последни обиди на домашниот тим. Спасовски. Живич. Да видиме сега што е досудено. Тоа треба топка за Биџо. Спасовски, ова е груб прекршок на Арсовски. Тайм-аут бара домашниот тренер Ивица Додевски. До крајот на преварот точно 57 секунди. Навистина не сме виделе одамна ваков интересен напревар во спортската сала во Куманово, кога се настапите на Биџо. Домашниот тим денеска неочекувано најде на цврс и незгоден состав кој се прикажа во одлично издание во Куманово. Меѓутоа, она што е добро за малобројната публика овдека во спортската сала е ефикасноста на двете екипи. До сега видовме 12 убави голови. А може би ќе падне уште некој гол до крајот на напреварот, иако има уште само 57 секунди до крајот.
последното коло екипата на Биџо има исклучително тежок напревар против директниот конкурент, екипата на Цико од Стојакова. Ки гостуваат ова е сега идеална шанса за Кристијан Златковски. Да му донесе водство на домашниот тим. Златковски, фантастична интервенција на Јакимовски по кој знае кој пат на денешниот напревар. Спасува сигурен гол и одново се повреди гостинскиот голман. Денеска врз него имаше неколку лекарски интервенции. Доколку екипата од Кратово денеска забележи поволен резултат, тој ќе биде најзаслужниот поединец. Дали сега домашниот тренер во овие последни моменти ќе ризикува, ќе игра без голман, односно ќе внесе уште еден фудбалер. Ќе видиме во најскоро време. А се е во ред со Зоран Јакимовски. Живич, Петковски, Живич, Спасовски. Златковски, Петковски. Да видиме сега што е досудено. Дали тоа прекршок, токму така за екипата на Кратово. Фаулираше Марто Живич. Домаќините мора да бидат внимателни во оваа ситуација, да не дозволат да примат гол и да го загубат на преварот. Одлична интервенција на Иван Стојановски. Го спаси својот тим од пораз. Арсовски. И тоа е крај на преварот. Значи, Биџо Кратово 6:6, неочекуван кикс на домашниот тим. Загуби непланирани бодови, меѓутоа тоа е тоа. Првенството продолжува и понатаму, односно плейофот. Во секој случај видовме ефикасен и интересен напревар, на крајот нерешено 6:6. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието, се надевам дека уживате во овој напревар и ви посакувам пријатна вечер со програмата на К3 телевизија.